Дизелите никако да излезат од мрачните сенки што ги следат. Најновиот удар врз нивната чистота доаѓа од британската невладена организација за транспорт и околина, чие мислење е многу почитувано во европските кругови. На мета овој пат беа цврстите честички, оние што не мачат и нас во Македонија. Имено пред нивните испитувања, сите современи дизели имаат сериозна системска грешка која придонесува да ја загадуваат околината дури и повеќе од старите возила со ваков мотор. Причината за тоа се гледа во ДПФ филтерот за цврсти честички, кој е задолжителен за да се задоволат еколошките норми. Сите возачи кои имаат возило со ваков уред знаат дека од време на време тој треба да помине низ така наречениот процес на регенерирање за да не дојде до негово загушување. Тоа се случува автоматски од прилика на секои 250 до 500 километри, најчесто при возење на отворен пат. Но не секогаш, бидејќи ако возилото за тој период не се изнесе надвор од град, тоа ќе се случи среде урбаниот метеж. Процесот трае и до 15 километри, за кое време од возилото излегува црн чад, со кој од филтерот се отстрануваат на собраните цврсти честички на нашки кажано чад. Токму во оваа активностите на Организацијата за транспорт и околина го лоцираат проблемот, тврдејќи дека сите насобрани штетни материи одеднаш и без контрола се испуштаат во атмосферата. Тие велат дека теоретски во тие моменти возилото емитува и до 1000 пати повеќе над дозволените норми. Своето уверување го подкрепија со испитување на двете најпродавени дизел возила на британскиот пазар, Nissan Qashqai и Vauxhall Astra, а резултатите од тоа важат за сите автомобили опремени со современ дизел мотор. А тие се навистина загрижувачки, бидејќи во низата тестирања двете возила го имаат надминато лимитот на Евро 6 нормите меѓу 32 и 115%. Еколошките активности дополнителниот проблем го лоцираат и во тест процедурите, во кои е предвидено дека ако регенерацијата на филтерот за цврсти честички се вклучи за време на испитувањето, тоа се смета за невалидно и се повторува. Британците наведуваат дека на патиштата низ Европската Унија се движат 35 милиони вакви дизел автомобили, кои годишно 1,3 милиарди пати ги прочистуваат своите филтри. Заради тоа повикуваат соодветните регулаторни тела да превземат иста акција за овој проблем за кој досега немало сознание. Според Светската здравствена организација, на цврсти честички се изложени 3/4 од жителите на европските градови.